Уважаеми гледачи, добро дојдовте во Дневникот на телеканал 1. Најпрве најава на дел од содржините кои следуваат во него. Пуштен во употреба реновираниот дел од градинката во Миравци, УНХЦ раскопија Данскиот совет за бегалци со финансиска поддршка од одделението на Обинетето Кралство. На овој начин се заблагодарија на Гевгилија за третманот на бегалците. Кивавици, главоболки на солзени очи. Почна сезоната на алергиите. Вечерва започнува традиционалната манифестација Радовишко културно лето 2017-та, уметничко освежување во летните денови. Над 4.500 невработени лица ги завршија обуките предвидени за помош на сите кои бараат работа преку ИПА проектот поддршка за вработување млади лица долгорочно невработени и жени 2, а 680 од нив веќе најдоа и трајно вработување. Ова го порача директорот на Агенцијата за вработување Владко Поповски на завршната конференција на ИПА проектот вреден 2045 милиони евра, што денеска се одржа во Скопје, нагласувајќи дека со 97% од предвидените средства успеале да ги исполнат целите што ги имале за вклучување на лицата кои имаат потреба од вработување. Примерен таргет на вториот грант од Европската Унија беа младите луѓе. На 1462 млади луѓе кои успешно ја завршија обуката, им овозможивме преку практична работа да се вработат, изјави Поповски и додаде дека околу 680 од нив веќе се во работен однос, а се очекува во наредниве денови да се вработат и дополнителен број лица на кои официјално им завршуваат договори. Покрај тоа, додаде, обучени се и млади лица за напредни IT вештини кои се барани на пазарот на трудот, а помогнато име на многу лица кои имаат потреба од општо знаење за странски јазици или компјутери. На 210 лица поминаа на обуките за занаети. Во наредниот период очекуваме само зголемување на бројот на лица кои се вработиле, а некои останале без работа, рече Поповски. Никола Бертолини, раководител за соработка на делегацијата на Европската унија во Македонија, посочи дека е многу среќен што во овој проект има големо учество на жените и додаде дека забележале оти има многу мала застапеност на жените во владата и собранието и затоа, како што кажа, сакаат да придонесат да има нивно поголемо учество во економскиот живот. Руди де Лари, заменик раководителот на секторот во делегацијата на Европската унија за социјални политики, нагласи дека инвестирањето во луѓето е многу важно за Европската унија, бидејќи представува инвестирање во економскиот, но и во социјалниот развој. Токму затоа, како што посочи, инструментот за предпристапна помош на земите кандидатки за членство во Европската унија дава поддршка на проекти како овој. Проектот не само што им помогна на поединци да се вработат, туку помага и во модернизирањето на агенцијата за вработување и усовршување на нејзиниот персонал. Се надеваме дека позитивното влијание ќе биде долготрајно и ќе им помогне на младите луѓе кои се долгорочно невработени, потенцира Делари. Раководителот на сектор во Министерството за труд и социјална политика Марија Андоновска посочи дека следната година владата планира да ја зголеми поддршката за активни мерки за вработување во приватниот сектор на 22 милиона евра или за три пати повеќе од сегашната. Кинеската влада нема да ја промени политиката кон Македонија. Традиционалното пријателство меѓу двете земји има силна основа и верувам дека која било партија да дојде на власт нема да ја промени таа политика кон Кина, изјави високиот представник на Кинеското министерство за надворешни работи Лу Шан на средба со новинарите од земјите од Централна и Источна Европа во рамки на процесот 16.1. Двете земји, додаде тој одговарајќи на новинарско прашање, имаат заеднички проекти и работат на нив во континуитет во последните години. Ке продолжиме да ги охрабруваме нашите компании и да ги истражуваат можностите да инвестираат во Македонија. Оваа политика не е ексклузивна само за Македонија, туку е за сите земји од Централна и Источна Европа. Истакна Шан, кој на средбата во Пекинг ги информираше медиумските представници од земјите од Централна и од Источна Европа за активностите во рамки на процесот 16+1. Македонија е меѓу првите земји кои се приклучија на оваа иницијатива и која користи средства за изградба
два патишта, односно за автопатските делници Миладиновци Штип и Кичево Охрид. Инфраструктурните проекти беа приоритет во рамки на соработката на Кина со 16 земји од Централна и Источна Европа, за што беше формиран кредитен фонд од 10 милиарди долари. Но соработката се прошири и во повеќе области, како туризам, здравство, образование и култура. Во последните 5 години, според Чан, кинеските инвестиции во земјите од Централна и Источна Европа се зголемиле на 8 милиарди американски долари. Многу кинески компании што одлучиле да инвестираат во овие земји, што, како што кажа, придонесуваат во плаќањето на даноците и отворање нови работни места. Исто така се зголемил и увозот на Кина од овие земји. Од Македонија, како и од неколку други земји во регионот, купуваат производи од месо. На минатогодишниот 5-ти самит на процесот 16+1 во Рига, беше објавено формирањето на инвестициски фонд за Централна и Источна Европа, преку кој ке се менаджираат средствата кои Кина ке ги инвестира во овие земји. Првите кинески инвестиции по воспоставувањето на овој фонд, чие седиште од неодамна е во Шангај, се очекува да бидат соопштени во следните месеци. УНХЦР Скопје и Данскиот совет за бегалци со финансиска подршка од одделението на Обединетото кралство за меѓународен развој годинава го спроведуваат проектот за подршка на локалните заедници што им подадоа рака на бегалците во текот на последните неколку години. Во знак на благодарност кон општина Гевгелија, свечено беше пуштен во потреба реновираниот дел од градинката Детска радост во населеното место Милавци. Донација од овие институции. Вчера се одржа свечено пуштање во употреба на реновираниот дел од детската градинка Детска радост во населеното место Миравци. На свеченоста и приредбата подготвена од најмалите, во присуство на деца и родители и високи представници на општина Гевгелија, реновираниот дел од градинката го пуштија во употреба представници на УНХЦР од Скопје и Данскиот совет за бегалци. Задоволство ми е што можеме заедно со нашиот партнер Данскиот совет за бегалци да направиме нешто за локалната заедница што досега толку многу има направено за да им помогне на бегалците кои бегаат од војна на Сирија, Афганистан, Ирак и од други земји каде што не се безбедни. Со овој гест се потврдува дека хуманоста се враќа со хуманоста или како што вели една македонска поговорка што ја научив од колегите, тука мене особено ми се допаја, раката што дава не се суши. Реновирањето на детската градинка во Миравци е првиот од 10 проекти на УНХЦР и Данскиот совет за бегалци што го пуштаат во употреба. Задоволството од соработката го изразија и директорката на градинката, како и градоначалникот Франков. Значи, ова е градинка која 35 години ги отвара вратите за децата од Миравци. Гевгелија може да се пофали со 6 објекти, и тоа 3 во градот Гевгелија, едно во Миравци, едно во Негорци и едно во Богородица. Се згрижуваат деца од 8 месечна возраст па до 6 години. За да одат градинките напред, тоа се грижат не само ние вработените, туку институциите. Основач на детската градинка е Општина Гевгелија. Денеска ќе го повикаме градоначалникот кој е секогаш со нас, господин Иван Франков, да му се заблагодариме за се што сторил досега и што се надеваме до прво ќе треба да сработи. Како градоначалник, еве овде е председателот на совет. Секоја година гледаме да се издвојат средства да ги помогнеме градинките. Но овој пат сакам и да се заблагодарам и донаторите на реконструкцијата која што последно се случи овие денови нели во Миравци, реконструкцијата на столаријата, на санитарните јазли, на представниците од УНХЦР и да им посакам да има што помалку работа. Значи да има што помалку бегалци, да има што повеќе мир во светот, да престанат војните и сите да си останат во своите огништа, во своите домови, да има што помалку раселување, а нашите деца да растат во мир, да се развиваат, да станат добри граѓани и уште повеќе да ја градат нашата држава, нашата земја, да го градат светот. УНХЦР од Скопје и Данскиот совет за бегалци со финансиска поддршка од Одделението за Обединето кралство за меѓународен развој годинава го спроведуваат проектот за поддршка на локалните заедници, што им подадоа рака на бегалците во текот на последните неколку години. Во име на Советот на Општина Гевгелија и во моје лично име, би сакал да се заблагодарам до представниците на УНХЦР и Данскиот совет за бегалци,
чија идеја беше ова да се работи, да се сработи. Така да ќе им посакам исто така успешна работа во иднина за тоа што проектот кој се реализира овдека не е единствен. Јас ќе си земам за право да посочам, да кажам дека луѓе во овие институции ќе донираат, односно ќе помогнат во со слични акции и во други населени места. Вториот проект што беше представен е новото спортско игралиште во кругот на училиштето и детската градинка во населеното место Богородица, додека третиот завршен проект е изградбата на заштитна ограда околу основното училиште каде што учат деца од населените места Лојане и Ваксинце. Овие проекти заедно чинат 1,5 милиони денари. Дополнително ќе следи спроведување на проекти во Гевгелија, Моин, Прдеци, Стојаково, Удово, Николик на југот и во селото Сопот на северот од државата. Овој проект е специфичен по тоа што интервенциите се договараат заедно со локалната заедница во секое населено место, со цел да се одговори на најгорливите прашања на заедницата. Со доаѓањето на топлите денови стигнуваат и првите проблеми на оние кои што се склони на алергии, кивање, затнат нос, солзење на очите, главоболка, потешко дишење, промена на кожата. Ова се едни од многобројните симптоми на алергијата на полен, но сепак треба да се посети доктор за да се утврда точно за што се работи. Полека ни пристигнаат топлите денови, а се зголеми и бројот на пациенти со алергии, велат лекарите. Полените се во екстремно големи количини и алергиите, особено кај децата, често имаат клиничка слика како за настинка. Според лекарите, велат дека многу е важно рано да се препознаат алергиите на горните дишни патишта, за да не дојде до други компликации. Сега е сезоната на алергии, кога полените се во екстремно големи количини, и алергиите, посебно во малата детска возраст, многу често одат под клиничка слика како за настинка. Како за ринити, нели, носе тече, кашла го чеша, носе до ги чеша очињата, така да многу често непрепознаено одат под клиничка слика за вирусни инфекции на горните дишни патишта. Многу е битно рано да се препознаваат алергискиот одговор, посебно на горните дишни патишта, затоа што непрепознаениот навреме и нелекуваниот алергиски одговор на лигавицата на носето оди многу често со тешки компликации и ние всушност педиатрите ги гледаме компликациите од непрепознаена алергија на дишните патишта, а тие компликации може да одат под клиничка слика на повторливи синузити, големена аденоидна вегетација или повторливи инфекции на тонзилите. Имено, кога се одвива алергија на ниво на носето, носната лигавица е отечена, е дематозна, ствара секрет, но отокот на лигавицата ги затвара синусните шуплини. Детето не го користи носот, кој што по физиологија е створен да го прочисти, да го изфилтрира и да го затопли воздухот. Така непрочистен, незатоплен и неисфилтриран од бактерии и вируси, воздухот оди во устата, во устната шуплина, затоа што детето, пошто е затнато носето, ја користи устата за вдишување на воздухот и сето тоа се лепи на тонзилите сега како прва бариера. Педиатрите велат дека нефункционирањето на носот кај децата може да доведе до инфекции на горните дишни патишта, но и воспаление на ушите. Нефункционирањето на носот може да доведе дури и изголемената аденоидна вегетација до повторливи, што реков, инфекции на горните дишни патишта, но заради неизедначеноста на притисоците меѓу средното ухо и крлото до повторливи отити, значи воспаление на ушињата, кај децата кои што одат со многу драматична клиничка слика, дете од сон се буди со јака болка, плаче, не знае да каже што му е, или дури и гобитокот на слухот, значи изголемената аденоидна вегетација, неизедначеноста на притисоците, може да доведе до и транзиторен гобиток на слухот. Така да, повремено кога вака ќе зачестат посетите кај одреден лекар и со тегоби од ова природа што ги посочив, матичниот лекар да се посомнева и на алергиска етиологија. Според педиатрите, советуваат родителите често да ги носат на контроли своите деца кои имаат проблем со алергиите и да ја примат редовно својата терапија.
Иницијативата Спас за Струмичка Кутлина почнува со теренски активности по селата во регионот против изградбата на рудникот Иловица. Од сега понатаму почнуваме со теренски акции, односно собири на граѓани по селата. Морам да нагласам дека сега веќе почнуваме како иницијатива, името на иницијативата веќе граѓаните го знаат, тоа е Стоп за рудникот на смртта Иловица, Спас за Струмичка Котлина. По таа иницијатива се Здрава Котлина, Еколошко друштво Планетум и Пленарско друштво Еделвајс, кои се веќе активно вклучени со активности, но се разбира има и други физички лица и правни лица кои ни помагаат. Значи, како иницијатива настапуваме во сите теренски акции веќе. Првата активност ни е закажена во недела во 18 часот во селото Иловица, каде што втората веќе е во истиот ден во 20 часот во селото Штука, и третата е во понеделник во село Босилово во 20 часот. Сите тие собири се замислени како информирање на граѓаните на селата за штетноста, за влијанието на потенцијалниот рудник во Иловица. Значи, ние сакаме најпрвен да ги запознаеме граѓаните, затоа што има многу луѓе кои што викат, ајде дојдете кај нас да видиме што всушност, за што всушност станува збор, да си помаобетиме. Така да сакаме помасивно да ги собереме граѓаните, сето тоа ќе се случува на отворено, каде што можеме да собереме повеќе луѓе и да им ги објасниме тие штетни влијанија од рудниците. Јас се надевам дека ќе има голем одзив, затоа што пак ќе нагласам, овие собири, ова иницијатива е надпартиска и нема никаква друга позадина освен самата свест што се разви кај нас откако ги прочитавме сите тие информации кои се во студиите на инвеститорот за рудникот Иловица. Од Асоциацијата на рударство велат да престане хајката против рудниците. Влијанието на рудниците врз животната средина е во дозволените граници и строго контролирано, велат од Асоциацијата. Додаваат, ние не сме сејачи на смрт. Државата треба да контролира капацитетите кои се изградени, да превзема мерки, да го стопира производството, да казнува тамо кај што не се почитува. Тоа се механизмите кои треба да ги има држава, и ги има државата. А не да кажеме ние сме против, ке зауставуваме патишта и така натаму. Знаете, некои многу збунувачки ситуации имаме во Македонија. Ова што се стопира да не се завршат деталните геолошки истражувања во Гевгелија е апсолутно грешка. Вечерва започнува традиционалната манифестација Радовишко културно лето 2017, која се одржува веќе неколку години поред. Како што изјавија организаторите, и ова лето програмата ќе изобилува со многу музички настани и случувања за сечи вкус. Со уличниот фестивал Баскерфест вечерва започнува манифестацијата Радовишко културно лето 2017 и ќе се одржува на плоштадот Спасо Радовишки во центарот на градот. Останатите манифестации кои се дел од Радовишкото лето ќе се одржуваат на отворено, вели Дарко Коцев, директор на Дом за култура Ацо Караманов од Радовиш. Кој секој година традиционално на граѓаните на општина Радовиш можеме да ви понудиме и ова година дека ќе има Радовишко културно лето. На задоволство е наше, на Центарот за култура и Обштина Радовиш. Останатите манифестации ќе се одржат на отворено, дел од нив ќе бидат традиционално на площадот Свети Спасо, дел ќе бидат на етнологскиот музеј во склоп на Центарот за култура Ацо Караманов. Според Игор Чапов, организатор на Радовишко културно лето, и оваа година на жителите на оваа општина ќе им бидат понудени различни содржини. Тој вели дека програмата опфаќа настани и случувања до месец август. Почнуваме вечерва со традиционалниот уличен фестивал Баскерфест, а продолжуваме, значи програмата ќе биде исполнета во текот на јули и август, следува традиционалниот годишен концерт кој го држи Балетското студио Газели, тој ќе биде на 23 јуни во петок. Потоа следниот викенд ќе следува концерт на еколошката збирка, тоа е на летната тераса, тоа е во текот на јуни.
Јули го започнуваме со настап на фолклорниот ансамбл Подарешани со гости од Република Бугарија кој ќе биде на площадот Свети Спас Радоишки. Како дел од оваа манифестација ќе биде и промоција на книга, како и јуличкиот фестивал и проектот Калабалак, но и уште многу други. Традиционално, како што вели Чапов, Радовишкото лето ќе биде затворено со манифестацијата Спасо Радовишки. Општина Радовиш е покровител на оваа манифестација која се одржува веќе неколку години поред. Изразот на лицето представува пресуден фактор за препознавање на емоционалната состојба на човекот, а исто така и држењето на телото и самата става кај луѓето кај кои дава позитивен или негативен оценка на една индивидуа, велат психолозите. Има една поговорка која вели дека не ми е важно тоа што ми го кажуваш, поважно ми е тоа што не ми го кажуваш. Бидејќи се смета дека невербалната комуникација зафаќа дури 65% од нашиот говор, а вербалната само 35%. Сметам дека секој човек е важно да разбере вербалната, односно невербалната комуникација, бидејќи таа е нашето несвесно ниво. И таа е одраз на нашите внатрешни процеси кои ни се случуваат секојдневно, често пати за кои не сме свесни дека ни се случуваат. Бидејќи има една друга поговорка која вели дека нашето тело е груп ум и нашиот ум е суптилно тело. Значи се што секој информација што ја добиваме на ниво на ум се манифестира на ниво на тело. Невербалната комуникација ги опфаќа сите сегменти, ги опфаќа целото тело, како очите, мускулите на лицето, нашите раце, нозете, самиот став, држењето на телото, облеката. Сите тие нешта, значи, зборат за целокупното. Дури, знаете, и болеста е некојаш говор на телото. Бидејќи тоа што внатре ни се случува како една психосоматика, тоа не се случува случајно. Буквално се е говор на тело. И кои се тие гестикулации, значи има полно, има преку 250.000 гестикулации и дури еден автор смета дека човекот и толку е во можност да ги препознае, меѓутоа се разбира дека треба многу вешто око или да бидеме скенери за тоа или да бидеме поставени како на сам скенер кој би можел тоа да го прочита. Се разбира секоја емоција. Значи, ја манифестираме со говорот на телото, дали е лутина, гнев, изненадување, но интересно е како секоја емоција има своји варијации. Во продолжение на дневникот следуваат информациите од светот. Во Франција в недела ќе биде одржан вториот круг од парламентарните избори на кои се очекува центристичката партија на новиот председател Емануел Макрон да усвои апсолутно мнозинство во парламентот. Во првиот круг од изборите одржани на 11 јуни Република Напред освои 32,32% од гласовите, десничарските републиканци 21,56%, а екстремно десничарите од Национален фронт 13,20%. Левицата, односно социјалистите, кои беа предходно на власт освоија само 9,51% гласови. По вториот круг од изборите, партијата на Макрон може да освои околу 400 од вкупно 577 пратенички места, што е многу повеќе од 289 места колку се потребни за апсолутно мнозинство во парламентот. Изборите на кои право на глас имаат околу 47 милиони французи, ке се одржат со силни мерки за безбедност. Во целата држава се распоредени дополнителни 50.000 полицајци и жандарми. Во Франција на сила е вонредна состојба воведена во 2015 година по бран од терористички напади во кои имаше 239 жртви. Лидерот на Исламска држава Абу Бакар Ал-Багдади можно е да е убиен во руски напад од воздух врз Ракава на крајот на мај, соопшти Руското министерство за одбрана. Во соопштение се нагласува дека лидерот на Исламска држава можно е да е убиен заедно со други команданти во екстремистичката група и 330 терористи во напад на руските воздушни сили на 28 мај врз Рака во Сирија. Според информациите кои ги проверувавме од неколку извори, лидерот на Исламска држава Ибрахим Абу Бакар Ал-Багдади е убиен во нападот врз Рака, каде се одржувал воен совет на Исламска држава, соопшти Министерството.
Пентагон ке испрати уште 4000 американски војници во Афганистан, соопшти представник на американската влада. Министерот за одбрана Џим Матис може да ја објави одлуката за зголемување на контингентот во следната недела, додал изворот кој побарал анонимност. Тој навел дека повеќето од тие војници ке се обучуваат и советуваат афганистански сили за безбедност, а мал број ке учествуваат во контратерористички операции против талибанците и Исламска држава. Во почетокот на неделата, американскиот претседател Доналд Трамп го овласти шефот на Пентагон да определи број на американски војници во Афганистан, кои во моментот се околу 8400. Италијанската полиција го приведе Стефан Чернетич поради тоа што со години се представувал како принц од Црна Гора и Македонија и на тој начин измамил голем број представници на джет-сетот, живејќи на нивна сметка и нудејќи им соработка. Чернетич и неговиот соработник се обвинети за лажно представување и фалсификување документи, а за црниот мерцедес кој го украсиле со црногорски знамења и налепници на дипломатскиот кор и со кој се возеле низ цела Европа ќе добијат посебни казни. Благодарение на профилите на социјалните мрежи преполни со слики од елитни настани, како и веб-страницата преку која пласирал лажни вести, Чернетич, 57 години од Торино, успел на светот да му се представи како потомок на Црноевич и принц од Црна Гора и Македонија. На листата на наседнати се најпознатата плейбој зајачица Памела Андерсон. Таа не само што поверувала во легитимноста на престолонаследникот на Црна Гора и Македонија, туку и клекнала пред него за да ја добие титулата Офица од Лилијан Санта Марија Лигура и била прогласена за голема дама на Црна Гора. И пред да се одјавиме уште една информација, Обштинскиот противпожарен сојуз од Гевгелија, Обштина Гевгелија, Регионалната дирекција за заштита на спасување и јавното предпријатие Македонски шуми, по повод престојниот летен период и опасноста од настанување на пожари на отворен простор и шумски пожари, а со цел спречување и превентивно делување, им сопштуваат на граѓаните да не палат оган на отворен простор, да не фрлаат запалени цигари, да не фрлаат запалено кибриче или отпушок од цигари. За време на извршување на жетвените работи, земјоделците да ја имаат потребната опрема за гасење пожари на отворен простор. Исто така се забранува движење на луѓето без особена потреба за тоа и без поседување дозвола за престој во шумите, особено во високите шуми за кои е потребна дозвола за движење. Исто така овие институции ги подсетуваат граѓаните дека се должни да гасат пожари, да помагаат во гасењето ако со тоа не им се загрозува животот и доколку забележат пожар. Должни се да пријават на телефонскиот број 193 или 195 за настанат пожар. Навнимателно како се движите во шумите, опасноста од отворени пожари. Ние почитувани тука го завршуваме овој дневник. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.